Во петок 27. октомври свечено ќе биде отворен реновираниот ресторан Аква во Кочани, кој е комплетно уреден по светски стандарди. Инако Чанчани ќе им понуди нови специјалитети на скара, подготвени од врвни мајстори во кулинарството. Покрај новиот амбиент и реновираниот простор во ресторанот се внесени и нови содржини за комплетно релаксирање на возрастните и забава за децата. Опремена и пуштена во употреба е нова игротека со различни реквизити, кои што на возрастните нудат целосно уживање во храната, додека децата на сигурно си играат во игротеката со лица кои што се грижат за нив. Освен амбиентот и квалитетните специјалитети, ресторанот нуди одлична забава со настап на познати музички групи од Македонија и од соседните држави.